МАК Прогрес Виница првите пет месеци од 2014 година ги одбележа со рекорден пораст на извозот. Во овој период се извезени 3308 тони кондиторски производи во вредност од преку 7 милиони долари, што претставува пораст од 28% во споредба со истиот период во 2013 година. Со ова, МАК Прогрес најавува дека и оваа година ќе ја задржи и зацврсти позицијата на најголем извозник во прехрамбената индустрија во Македонија. Компанијата, која брои над 400 вработени, минатата година се издигна на прво место на листата за најголем извозник во прехрамбената индустрија, со извоз во повеќе од 40 држави низ светот, а остварува 44% од вкупниот извоз на кондиторски производи од Македонија. Само 5% од извозот отпаѓа на производи под приватни марки на трговските ланци во регионот на Централна и Југоисточна Европа, додека 95% е извоз на кондиторски производи под сопствени брендови на МАК Прогрес. Во текот на годината, компанијата планира и дополнителна инвестиција во производите Натура од уште 1 милион евра со проширување на капацитетите и асортиманот на производи. Вкупниот промет на МАК Прогрес минатата година за прв пат надмина 20 милиони евра. Произведени беа 10.000 тони готови производи, од кои 70% беа извезени на странските пазари.